колешке Смилеска, против покачувањето на платите апсолутно, ама баш никој нема против. Не само во оваа држава, во било која, кого и да прашате, а е вработен. Доказ за тоа, да не го потенцирам, само фактот што да не беше опозицијата присутна во оваа сала кога се гласаше покачувањето на минималната плата, вие немавте обезбедено кворум за истото да ви помине. Како што и вчера се случи, како што и многу, многу пати наназад се случило. А по однос на вложување во човечки капитал, ќе ви поставам три прашања, односно три контрадикторности на кои не можете да ми одговорите, но македонската јавност треба да ги слушне. Имате министер за информатичко општество кој што најавуваше дека ќе ја скастри администрацијата, за сега да изјавува дека до Нова година, дури допрва, ќе следуваат нови вработувања таму. Имаме министерка за финансии која вели дека вложува во човечки капитал исклучиво преку покачување на плати. Овде нешто тука не штима. Овој ќе ја кастри, ваму ги покачувате платите. И на крај, вашиот премиер, претседател на партија, велеше дека ќе најде начин да ја намали јавната администрација. Благодарам. Дали не е во тек со огласиве што му се случуваат или воопшто со ништо не сте во тек вие? Благодарам. Реплика.